Екипата на Ню Стар стана нов третолигаш, откако на вториот бараш натпревар славеше со 2-1 над Студеничани и патува во третата македонска фудбалска лига Север. Голем и силен беше мотивот на младата екипа на Ню Старс против екипата на Студеничани, која е составена од искусни фудбалери кои во минатото настапувале во првата македонска фудбалска лига, а имале и меѓународни кариери. Натпреварот кој можевте да го следите на телевизија М-нет, резултатски беше отворен во 22-та минута со голот на Боријан Томовски, резултат со кој се замина на полувреме. Во вториот дел измените вродија со плод, па така Фати Јусуф израмни на 1-1. Не требаше долго, веќе во 60-та минута Александар Грашевски, најмладиот играч на натпреварот, ги постави конечните 1-2. Овој натпревар го одигравме одлично, борбено, пожртвовано. Сите сакаа да успеат да поминеме, да играме следната сезона во трета лига. Ги отстранивме, ги анализиравме проблемите од прошлиот натпревар, се потрудивме да ги поправиме. Имаше доста измени на играчкиот кадар. Во тој период имавме некои деца што беа на проба прошлата утакмица на некои екипи во странство. Се собравме и успеавме во нашата намера да играме во трета лига, затоа што без трета лига не можеме да играме во младински Суперлига, каде што убедливо бевме прво место во втората лига, каде што имаме многу квалитетни млади деца и се репрезентативци. И заради тоа успеавме и со младинската екипа ќе играме во Суперлига следната сезона. Ги поканувам сите деца кои сакаат да учат, да напредуваат во фудбалската игра, да ни се приклучат на Ню Старс. Иако статистички Студеничани беше подобар, сепак Ню Старс стигна до место во трета лига Север, а тоа значи дека младинците на Ню Старс следната сезона ќе настапуваат во младинската Суперлига. Па тежок натпревар беше, добар противник. Студеничани цврста екипа, борбена, имаат еден од искусните фудбалери Јупи. Ние оставивме срце на терен, млади дечки. Се надеваме дека до година ќе целиме до втората лига да одиме. Ова беше за нашите младински категории, што треба да се натпреваруваат во најсилната лига, Суперлига. За нив оставивме срце на терен, се изборивме и до година очекуваме уште подобро. Ню Старс на првиот бараш натпревар загуби од Ржаничино, натпревар кој исто така може да го следите на М-нет, но со неколку промени во составот во однос на првиот бараш меч, Ню Старс го доби Студеничани. Многу бевме лабави со Ржаничино, мислам дека ги потценивме малце. Ама ете, си одбравме сами да одиме малце по потешкиот пат и успеавме во тоа. Се надевам дека ќе биде све супер. Нови членови на трета лига Север се екипите на Ню Старс, Ржаничино и Пчиња, а од лигата испаднаа ССК Нова, Петровец и Бутел.